Почитувани, се ближи крајот на мандатот на Заев, а голем дел од проектите од изборната програма што тој им ги вети на граѓаните не успеа да ги исполни. Неисполнувањето на дадените ветувања е препознатлив белег на политиката на СДСМ, а Заев на дело докажува дека е верен следбеник на таа политика и на неговиот ментор Бранко Црвенковски. Всушност, политиката на лажни ветувања е збирен резултат од владеењето на Заев со општина Струмица за сите овие години. Во оваа прилика го потсетуваме Заев за нереализираниот проект на индустрииската зона Куклиш Свидовица, кој го вети и најавуваше како еден од најголемите проекти во неговата изборна програма во 2009 година. Според ветувањата дадени од Заев, со овој проект во индустрииската зона Куклиш Свидовица требаше да се изградат 30 нови производствени погони на 20 хектари површина и да се отворат 1000 нови работни места на струмичани. Но изминува четвртата година од мандатот на Заев, а од изградбата на индустрииската зона Куклиш Свидовица нема ништа. Со тоа Заев безочно и дрско ги излажа граѓаните на општина Струмица само за да ги добие нивните гласови на изборите. Господине Заев, наместо да ги засукате ракавите и се фатите за работа, вие 10 месеци пред избори започнавте жестока предизборна кампања со која секојдневно ги малтретирате граѓаните на општина Струмица. За да ги прикриете катастрофалните резултати и неисполнетите ветувања, безобразно и со ефтин популизам се обидувате да ја замајувате јавноста и да манипулирате со граѓаните. Вашата желба за трет мандат има единствена цел, а таа е зачувување на бизнис интересите на кланот Заеви и фирмите блиски до СДСМ. Благодарам.